Албанската опозиција планира да ја блокира работата на собранието, комисиите и пленарните седници, доколку нивниот предлог закон за државјанство не биде ставен на дневен ред на комисијата. Координаторот на парламентарната група на коалицијата Алијанса за албанците Скендер Еџепи вели дека досега матичната комисија имала одржано две седници, но нивниот закон не бил ставен на дневен ред. Ке ми другувар кај кездирте комисиони ам, дорговимните кркејците декретари ковендит, на момент че ну ке ми прежиѓе позитиви, до теми дотирушмет, морами маса демократики, а тој јан га пенгими комисион еве ам, ко не дрејтојм фаре блоковам до тот, мунгеса кворумит, по до дискутуот дерите ајо че блоковата сеансата е ковендит. Премиерот Зоран Заев смета дека блокада не е потребна за оваа прашање. Го повтори ставот дека се за решавање на проблемот, но предлогот на албанската опозиција со тројца сведоци да се докаже државјанство и натаму е неприфатливо. Решението кое што се предлага со три сведоци да се добие државјанство, навистина кажав дека е невозможно, никаде во светот го нема. Сакаме да го најдеме решението кое што ќе биде на основа на докази и аргумент. Реков во еден наврат, едно свидетелство од основно образование, одредено друго право остварено во државата, кое што потврдува, барем да има материјален доказ. На прашањето дали се подготвени да се откажат од предлогот за три сведоци, Реджепи вели дека за се сакаат да дискутираат во матичната комисија. Не, джита да дискутуем башкариште. Додуд, нука каркес, нука аз не каркес, аз не амандамент. Додуд, кеш ветум дашир е крој министрит. Меѓутоа, ај нукаш депутет, га групи парламентар или се да мъз додуд вие ни пропозимитил, че не та би се доим. Чхат би се доим, курске ми не ете разжо. Уште во јануари, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски изјави дека отвориле дебата за законски измени за законот за државјанство. Можни варианти на закон за државјанство и на основа тоа кој ќе бидеме подготвени, ние ќе соопштиме во јавноста, ќе го доставиме до влада, ќе помине на влада и ќе одиме во собрание. Но два месеци по изјавата на министерот, се чини дека владата се уште нема постигнато ништо. Дали владата ќе предложи и кога ќе предложи закон за државјанство, бидејќи мислам дека го најавивте? Јас не знам дали имаме закон за државјанство или не, сега вие мислам дека имаме закон за државјанство, не знам. Нека кажат Министерството за внатрешни работи. Освен тоа, премиерот рече дека министерот за правда работи на тоа прашање и на изработка на против предлог. Ке го изнајдеме начинот и верувам дека работи Министерство за правда и Службата за матична евиденција на изногење на решението за да дадеме контрапредлог или на работни групи да изнајдеме предлог за да се реши и ова прашање. Но изгледа министерот за правда не знае ништо за тоа. Законот за државјанство е во надлежност на Министерството за внатрешни работи, така што Министерството за правда нема можности тука да влијае. Доколку го добиеме на мислење, ние ќе дадеме наше мислење. Јас немам информација дека се подготвува контрапредлог, знам дека дел од партиите се изјаснија веќе. Официјално од страна на државата е потврдено дека 850 лица немаат државјанство, а од албанската опозиција тврда дека бројката е многу поголема.